Карикатуристът карикатурира карикатура. Ти се явиле за на фарма? Ми се явиле за Big Brother. Ти се явиле за Big Brother? Ми се явиле за Survivor. Ти купи Астан во Белград? Да! Хубаво си слушна. Кажи ми, айде, шо един момент да се откажам. Кой е на телефон? Харис, брат. И ти ми недостаеш. Имаше нещо као Иван Иванович те свиѓа. Я мислев дека сум ти омилен водител. Ти имаше шанса некогаш, ама е. Со тебе? Некако не ја искористи. Твојот конечен одговор е? Жале се, подразбира дека никој не може да те замени. Yes! Боже ме! Јако е! Не изгуби! Фантастично!